Светиниколските хип-хоп денсери овој викенд ќе го отворат овогодишното Светиниколско културно лето, информира за телевизија Стар градоначалникот Дејан Владев. Го започнуваме културно-уметничките настани во културното лето на општина Свети Николе, а во сабота е традиционалниот хип-хоп денс фестивал кој што ќе се одржи на градскиот плоштад во Свети Николе, со тоа што оваа година учесници се реномирани изведувачи од градот од Свети Николе. Така што очекуваме добра забава за младите и за посетителите, и повторувам дека со ова почнуваме, а потоа ќе има и концерт на бандолинскиот оркестар на 21-ви, исто на градскиот плоштад, и 23 август 2025 година, традиционалната Бела ноќ, каде што учесници ќе бидат Бени Нонстоп, Кукулеле и Игор Харе и Игор Џамбазов.